Прв пат по шест децении, Струшките вечери на поезијата го менуваат терминот на одржување. Наместо традиционално во август, 65-тото издание на најголемата светска поетска манифестација ќе започне на 24 јуни. Причината? Помали трошоци, подобри услови за гостите, но и надеж за поголема публика. И не само тоа, датумот има силна символика. Токму дента се слави еден, би рекол, екстремно битен јубилеј за нас, бидејќи дента се навршува точно 165 години од објавувањето на Зборникот на братјата Миладиновци. И мислам дека еден таков јубилеј не можеме на подобар начин да го чествуваме, освен со почнување на манифестација која што, впрочем, и е отпочната во нивна чест. Паркот на поезијата пак 40 години е место каде лауреатите засадуваат дрвја, чувајќи ја паметта на светската поезија како живи споменици на најголемите поетски имиња од светот. Струшките вечери на поезијата повеќе од шест децении се амбасадор на културата не само на Струга, туку и на Македонија. Она што ние го носиме овде како значајни личности од светот на поезијата се исто така важни и за целата држава, бидејќи со тоа ние праќаме слика за тоа кои сме, какви сме. Меѓутоа, она што воодушевува е тоа што се случувало лауреати кои што првин ја добиле наградата на Струшки вечери на поезијата Златниот венец, станале добитници на многу повисоки и попрестижни признанија, како што е и Нобеловата. Лауреат на 65-тото издание е холандската поетеса Анеке Брасинга. Инаку досега тројца македонски писатели го понеле највисокото признание Златниот венец: Блаже Конески, Матеја Матевски и Влада Урошевиќ.